Како ѕвездите ќе бидат наклонети кон политичарите оваа година? Прашање кое често си го поставувате. Па затоа ние се консултиравме со прочуената балканска астролошка, која ни даде конкретни одговори. Да погледнеме. Хороскоп на познатите Македонци за 2017 година. Никола Груевски, хороскоп 2017 година. Астролошките предвидувања за Груевски за 2017 се идентични со почетокот на 2016, односно работа 24/7, се до пролет, кога имаме ретроградно движење на Нептун, кое што е поттикнато од месечина во странски фактор и може да му донесе сериозно добар период кој што ќе го помине на одмор. Пари и финанси, сите пари на светов. Зоран Заев, како и сите во приватниот сектор, и кај него годината започнува со последици од финансиската криза, но можни се одредени ретроградни движења на месечината од неговата куќа во Струмица, може да се пресели во куќата на Сонцето во Скопје. Здравје, потребни се одредени промени во неговиот животен стил за живот во Македонија. Пари, евро ваму, евро таму, стабилна финансиска состојба за 2017 година. Али Ахмети, со ретроградното движење на Марс, голема е веројатноста да следат промени на неговото работно место и месечината да предизвика негово враќање на своето старо работно место, шумар. Здравје. Градскиот смог и загадувањето многу ќе влијат на неговите дишни патишта. Зачестено е негово присуство во Мала Речица. Пари. Неповолен финансиски тренд заради падот на процентите. Павле Трајанов. Павле Трајанов. Павле. Почитувани, ѕвездите не знаат кој е Павле Трајанов.